Главната улица во штипската населба Суитла конечно доби асфалт. По поставување на канализационата мрежа, општината пристапи кон асфалтирање на истата. За оваа инвестиција, локалната самоуправа од сопствениот буџет издвои 6,4 милиони денари. Овде гравитираат голем број на граѓани кои што имаат свои викендици, ама има и голем број на граѓани кои што живеат овде. Условите за живот не беа добри. Ветивме и уште во изборната кампања лани дека сакам секоја куќа, секој граѓанин да добие пристојни услови за живот, согласно нашите можности. Еве, денеска работиме на изградба и асфалтирање на километар 120 метри улица, пристапна во овој дел од градот. Изградбата на квалитетна инфраструктура и понатаму останува еден од приоритетите на штипската локална самоуправа. Најголем дел од средствата ќе бидат вложувани и понатаму во дел на инфраструктурата. И можам само да кажам дека, еве, денеска и времето не послужи, бидејќи имаше можности да заврнежи, колку што можеме повеќе, доколку времето не послужи, и во овие зимски, есенски и зимски месеци ќе работиме на изградба на инфраструктура која што ќе биде потребна за граѓаните на општина Штип. Изминатиов период, во повеќе штипски населби беше поставена нова канализациона и водоводна мрежа, а беа реконструирани и асфалтирани улици, кои на уредување чекаа и по повеќе децении.